Interes на сите екипи ни се на теренот, јавно комунално предпријатие, територијална противпожарна единица, имаме исто така човечки ресурси од гранична полиција, за да ги расчистиме улиците, односно наносите од земја и песок кои што вчера ги донесе обилните врнежи од дожд. И веќе на неколку места се расчисти. Ние немаме повеќе кризисни точки, но секако треба да ја вратиме ситуацијата онако како што беше пред невреме. Имаме закажано седница на Совет во 12 часот, каде што советниците ќе носат подготовка за елементарна непогода, после вчерашното невреме, и да ги упатиме граѓаните на кој каков начин да ги пријавуваат своите штети, со формирање на комисија и комисијата да изтекува на терен да ги постанови штетите кои што се настанат. Така да мислам дека во текот на денешниот ден ќе поставиме градот веќе под контрола, во функција, доколку останат некои работи, ќе работиме како институции, јавното комунално предпријатие, пожарната единица и во текот на сабота и недела, за да секде она му каде што има направено штети, наноси се расчисти. Претежно беа индивидуални домови, каде што беа подрумските простори поплавени во текот на вчерашниот ден и доцна до ногите, наутро за 5 часот, работевме на терен.